Секојдневната комуникација и размената на информации на интернет може да ги нарушат твојата приватност и тајноста на твоите лични податоци. Придржувај се до овие препораки за да спречиш можна злоупотреба на твоите лични податоци. Не споделувај име и презиме, телефонски број, адреса на живеење, училиште каде што учиш, лозинки и слично на лица кои ги запознаваш онлајн. Користи прекар кога комуницираш со непознати. Не праќај свои фотографии на непознати, може да бидат злоупотребени. Ти одлучуваш што другите треба да знаат за тебе. Внимавај кога објавуваш каде си, со кого си или што правиш. Еднаш објавеното, не можеш да го избришеш. Барај согласност за објавување на фотографии од други лица. Доколку се предомислат, мора да ја избришеш објавата. Чувај ја лозинката на сигурно и редовно менувај ја. Користи различни лозинки за различни програми. Не отворај пораки, документи или имејл од непознати. Можеби содржат вируси или се со непристојна содржина. Ако имаш помалку од 14 години, прашај ги родителите кои лични податоци можеш да ги објавиш на интернет. За сѐ друго, разговарај со родителот и наставникот. Обрати се до офицерот за заштита на личните податоци во твоето училиште или факултет. Доколку сметате дека ви е повредено правото на заштита на личните податоци, обратете се и во Дирекцијата за заштита на личните податоци.